Dragi gledači, dobrodošli na još jedno druženje. Pozitivna energija u eteru, ima nema šega ve šega, prazen listov. Nisam čital nekogaš, nike čitam. Dobrodošli u još jedno izdanje. Odlična muzika, prekrasni gosti, slušame makedonska muzika za naše i vaše dobro. Nema politika, nema nervoza. Ako zgrešime, ke ni prostite. Zrš, čovječki je da se grešit, reče majmunot i sleze od drvoto. E pa ajde da počnime. Nemoj
Tijano mome ubano, Tijano pile šareno, ušteli moma ke rodiš, ušteli sve to te boliš, ušteli moma ke rodiš, ušteli sve to te boliš. Абе, дечка, ала да ве, си пети си живеат. И сите мисле дека овие пејачуја си пеят, си живеат, гајли ме, не е така. Ама добро, е и за мене тикам за кафана, мисле тоа веку знае чо бре. Е, кога ја размислам, гледам ли с дипломи не зачера дома, четврто отделение со пријатели осмо. Два пати понављав. На 18 години учителката девојка ми беше шапаш, море, такво време беше. Четири пати понављав, кој бевме живи и здрави. И сега гледам, мајка ми педагошка има завршено. Сестра ми економски, брат ми математика нешто завршеше, дали да заврши, не знам. Татко ми, она градежен, тетинон, и то економски нам заврши. Тетка ми медицина. Само јас осми, сите ладаме, успешни се. Кај мене в кафана сите работе. Джими свети, викам, не ги оставам така. Зато пете си, брат, уживај си, не били гајле. А едно песниче од они убајне да збоботиме, а? Ајде. Thank you.
strašna ljubav kratko traje. Ne mi treba zlato svirila, ja imam ljubav mila. Na drug srce neke dadam, makar sol i lepka jada. Za bogatstvo neku baš srce ne bi dala, svakam da me ljubiš, tko li je da mala. Za bogatstvo neku baš srce ne bi dala, svakam da me ljubiš, tko li je da mala. Za bogatstvo neku baš srce ne bi dala, svakam da me ljubiš, tko li je da mala. Od svojih dragih.
Koga vetne malečki, nije se za kolnatne, nekake se zemine. Sega si porasnatne, se to zaboravitne, pametot ko smenitne. Sega si porasnatne, se to zaboravitne, pametot ko smenitne. Jasna druga strana, nemam druga, aj ti si sama. Dojdi da se seti me, toga što si veti me, neka ke se zemi me. Dojdi da se seti me, toga što si veti me, neka ke se zemi me. Zaboravi. Nema sreća bez tebe, dojdi dušo kraj mene, posrećnike vide me. Nema sreća bez tebe, dojdi dušo kraj mene, posrećnike vide me. Ti na jedna, jasna druga strana, nemam druga, aj ti si sama. Dojdi da se seti me, toga što si veti me, neka ke se zemi me. Dojdi da se seti me, toga što si veti me, neka ke se zemi me. Ред муавет, ред музика, со одлични гости и одлично расположение. Не ви имам кажано на банкомат, тој да за прв пат, значи аз со картица врска немам. Јас картица прв пат почав, за да не дам пари дека влавна, армоникаш ја му врв со картицата. Ме гречки ја една песна, так со картицата, че ја пријадно. И одам јас кој че картица, а си рачувам картица и имам господин човек. Одам на банкомат со картица, ја пикам. Банкоматов, кој ми извали две-три пакетчи на Павлома, ево ти ми кај плачи колку сакаш. Картицата нула, не за смеје, ми се плачи, треков што да почувам некоја инвестиција. Седев, седев, размислував, размислував и знаеш која е најубава инвестиција? Чоколадата, бре. Озбилно ти викам. Јаиш 100 грама, зема 100 грама, клаваш 2 кила, мирна глава и после опет
dijeta. Nije nema da sme na dijeta, tuka zašto ima dijadenje, krhajenje. Moj dijeta, da ste spomnali, nema ništo da mi naračujete. Кој ќе кради дмару или по бавчине Лескоец. Дечки, ојме суба музика, одлични гости, а ви останите со нас. Зашнајвај сме. Вчера
da za vreme, srca da se zgreme, što na duša staveno. Ej, se to daje kleto, zaboraveno. Pesta da za vreme, srca da se zgreme, site da nas zdravime, pak vako golem merak da napravime. Si zgreme, što na duša staveno. Ej, se to daje kleto, zaboraveno. Pesta da zapeme, srca da si zgreme, site da nas zdravime, pak vako golem merak da napravime. Muzica.
И кој што рековме, убај луѓе, уба музика, убав муабет и нормално времето брзо помина. Значи, било добро и интересно. Вие, драги мои, останете ми со здравие, обравчината нека ве болет од смење и здрави, живи, радосни, весели се гледаме до следната емисија. А до тогаш, се надевам ке дојме на некоја свадба со музичариве, зашто да не. Јас ке дојам ко гостин, ке јадам, ке пијам. Ме биват топ!